не може денот да се започне без добро кафенце. Јас сакам вака во голема шолја да се напијам кафенце и си го сакам мојот дом, затоа што е важно катчето каде што живееш да се чувствува баш како дома, да ти биде удобно и да се радуваш да си дојдеш дома, макар и твоите деца биле најгласни на цел свет, ако имаш добра изолација, твоите комшии нема да те гледаат накриво. Драга Македонијо, ова е На шанк, а моите пријатели ви ги нудат најдобрите локации каде што можете да го најдете вашиот нов дом, за да можете да се релаксирате, да се опуштите и конечно да кажете дека сте паметно инвестирале. За паметна инвестиција ви треба докажан квалитет и докажан партнер во таа работа, а ова се луѓето кои ние ви ги препорачуваме, а треба да ни верувате, бидејќи се што сме ви кажале до сега, не дека сме ви излажале. На шанк и денеска ќе ве расположиме и ќе ве опуштиме. Имаме гости кои ни доаѓаат од убавиот Охрид. Замислете, не можевме момциве да ги најдеме во Охрид, но успеавме да ги најдеме во Скопје и после ајде ни воделе сите патишта до Скопје. Ова беше поздрав до Охрид. Останете овде, најубавиот град во Македонија, дефинитивно е Охрид, немам ништо против него, затоа и толку често и си викам гости од таму, бидејќи многу талентирани луѓе ни доаѓаат токму од таму. Дечкиве ги собирам, ги викам за кратко, само да го испијат најдоброто и најквалитетното кафенце, без кое емисијата На шанк не започнува, затоа што им треба сила, им треба енергија да ми останат овде будни и свежи. Иако не беа ништо многу уморни, еве сега се расположени, се смеат, верувам дека уживаат во доброто кафе. Токму тоа е и целта на кафето на моите пријатели или конечно вистинско турско кафе, да ве опуштат, да ве релаксираат и да си направите еден убав муабет со вашите сакани или со вашите гости, како што јас тоа ќе го направам сега на шанк. Овој пат гужва во студиото На шанк, поради тоа што имаме за прв пат во студио повеќе од еден гостин, ама не можеш да ги раздвоиш. Бекдор Бенд се четворица момци кои секаде одат заедно и мене ми е задоволство што цела екипа конечно дојдоа во Скопје на шанк. Добре ми дојдовте. Добре ве најдовме. Добре те најдов. Абе, во Охрид не можев да ве најдам, тука ве најдов. Ние сакаме ние први да ти дојдеме на гости. Ти Да, ни во Охрид идам. Ако ќе се раздолжиме. Секако летово ќе не растуриш, така да ќе си седиме. Ќе не растуриш. Добро. Ќе пробаш. И се пресекоја нозете. Те молам, биди понежен. Мамни на чинелата. Да. Извини, зете. Те молам понежно. Дечки, како сте? На десно. Одлично. Одлично. Супер. И ајде вака сега, прво да го најавиме она што е актуелно, Трак н Рол. Последно нешто што се случуваше, или ќе се случува, се случуваше. Се случи. Се случуваше, а пак кога ќе ти речат да не идеш неспремно ти, ливчето. Е, стварно ќе си станат, ќе си одат некоја емисија вака што неспремни доаѓа, се случуваше, така? Да. А, втор пат или трет пат? Шести пат. О, ај си, ај. Ни за двојка нема да заслужам, ајде. Шести пат Трак н Рол. Не, јас бев учесник, не, делумно. Ова не, со мојот глас, така. Да, да. И јас си бројам од кога јас сум учествувала, значи од тогаш ви се брои Трак н Рол. После тебе потоп. После мене ништо. Кој ќе каже што е Трак н Рол за моите гледачи што не се во тек? Трак н Рол е фестивал што го организираме, како што кажавме, веќе шеста година поред. Почна како подвижна свирка на камион со настап во движење, а оваа година беше со статична бина со сите тие тертипи концертни, да речам, професионални, така, со два бенда гости од Данска и ние, секако. И вие. Да. А, задоволни сте оваа година како излезе целиот тој проект? Оваа година сме најзадоволни од сите, значи од година во година растиме. Се подобри, подобри се, Растиме од година во година. Ако, машала, машала. Да, лето ќе порастиме, кога ќе. Што се однесува до свирки, актуелни сте овде секако во Скопје, во Стара чаршија, еден од моите омилени локали е редовно место каде што може да ве чуеме. Точно така. Гледам и дека во Охрид редовно настапувате. Но она што ме интересира е до кај сте со песни правење, со спотови, Нека не те интересира. Заш бе? Заш да не? Сега ќе снимаме, за 10 дена снима. Кај ти, Ема? Микрофон. За 10 дена снимаме нова песна и ќе излезе и видео запис за неа, ќе биде многу интересно. Абе, дечка ми, ќе му остај полека. А Охриѓанецот е наше, нема да гај. Моите импланти, а ти гледај поблиску ќе е микрофонот. Ќе оглувиш. Ќе ме оглуви вака на ухо. И сега изгубив контрола до кај стигнав со До прашањата. Песната, значи, До нова песната. Песна ќе Нова, да. И сега Се спремат албумов, знаеш, албумов се спремаме уште. Добро, од пред 2 години са, не е многу да, што се 2 години. Да. Пред И нашата. При крај, конечно е при крај, ама прво ќе ставиме се една песна, да избуниме малце луѓево. И после тоа ќе ставиме албумов да се збуниме ние. Што А стварно ќе се збуни. Што ќе биде новата песна, во истиот тер ќе си терате или нешто ќе изненадите, не знам, Па, може. Малце ќе, да речам, поразлично од ова досега што го имаме праено, ама пак ќе е во истиот стил, нормално, нема да е народно. Не мислев на И ќе имаме и гостин на вокал. Ете, гледаш, на такви песната, работи, гостин, некоја секси цурица од Нема да е секси цурица, ама мој ти за тоа да помине. Оти види, оти види, Backdoor Band со Хелена Роза и На задна врата беше Тоа беше полн погодок, да. Така. Ама не, тоа не значи дека во спотот нема да има секси цурица. Е, па тоа ми беше прашањето. Гостинов во песнава ќе ви Да. Секси, ама секси нема да е цурицата ќе е надвор од Аха, за песната. девојките, значи, ќе може точно. да Плюс ќе има таму секси цурици, ова, она, некои машки може да се осеќат и тие ко цурици, такви ќе клаеме, не е проблем. Шо има тоа? Добро. За сите, за сите вкус. Знаеш дека ние никого не дискриминираме. Ајде да се згрееме со неколку кратки прашања. Кој е најстар у бендот? Јас. А, не сум. Ти си најстар, ти си најстар. Кој е најмалечок у бендот? Лазе. Кој е сингл во бендот? Јас. Најстариот. Која омилена храна ја јадете вака кога ќе седнете на Ринго. Не бе, сериозно, шо јадете? Шо ви е омилено вака ко група, бе? Ево, куваров што ќе даш, вика што да Океј, шо знаеш ти да направиш? Знаеш ти што да направиш за јадење или? Пржени јајца. Јас можам ози мусака да кажам дека тоа му е врвот, така да ако некој пат сакаш да го освоиш неговото срце, не, мусака. 6 месеци, така да. Ама како бе, може ми го свртевте прашањето од шо правите, шо готвите до шо јадете? Значи, не јас да ви готвам, него некој мора да готви, да прави нешто за јадење. Како иначе лепи заби. Добро, добро. Омилена песна од овие што ги слушате, инфлуенс што ви се, влијание? Немам јас сом една омилена, имам така појке поширок репертоар на омилени песни. Поширок репертоар? Омилени 100 песни? Да. Ти немаш една? Немам многу ја. Таа бе една песна што ја пушташ и се расположуваш. Не, тие се претежно таквите со една песна што се расположуваат од Аца Лука се тие. Ние такви не слушаме. Не слушате. Ни требаат појке песни, а не да ни го извозат филмот. Ти на која се палиш најмногу негова? Реци. Што да река? Добро. Омилен момент на некоја тура, настап, на некоја свирка што сте го имале да го споделите со нас? Не кажи ме вака во јавност. Тебе ќе ти кажеме после. Ти може да и знаеш. Најголем гаф што сте го направиле на бина, на сцена, на настап? Или не грешите вие, а Ринго? Гаф немаме, ама може да некои пијани ситуации сме имале. Да. Иначе Така? Не знам, не памтам да било некој гаф, некој нешто така. Да се има некој Да се сопнал, да. Сега нема до сега. Да можевте да не сте пејачи, да не сте Backdoor Band, кој што ќе беше? Ози? Не ќе бев. Што ќе беше? Знам. Месар. Пекар. Ништо. Апотекар. Камионџија. Не знам, не знам стварно. Не сте Жаре ќе беше размислувале? Певалка. Да, може тоа, ама пак е тоа со музика, иначе ако не беше тешко, може да Ништо друго не Зашо ме е питува. Да бе, полесно ќе ти одговорам да ме прашаш што ќе беше ако беше женско. Со музика, така да, ќе си Ама беше не, певалка, мислам, башка од музика. Освен пеење, друго хоби немате, нешто што ве Имаме. бидува за нешто друго? Судоперка. За многу работи не. Не, за таа работа треба да ме бидува, него за Пак прашвиш некои работи што не се за пред камера. Не бе, зашто за пред Е, вака ќе Саш да ти покажеме! Секви гаштите, Ринга. Не ми треба сценарио, уопште не ми треба сценарио. Морам да се расположам со малку Ајде. музика. Следи. Ама вие бирате која песна да одим. почнам? Јас сум за На задна врата, малку да се Може. израдувам на Хелена Роза, може? Може, може, може. Тамам на Тамам муабетов сега жештен треба да- беше, да. Е, Треба така. да се породи сега, чао Хеленче. Е. Поздрав до Нов Зеланд и до сите Ама не вулкани. гледаат таму, мислам дека не гледаат во Австралија. Ќе Не пуштиме гледаат дека- снимка, ги не гледаат. Да. Напред тој иде време, уживај. Многу време. Многу време песнава беше хит, се уште е хит. На задна врата, Backdoor Band следни. Назад во студиото на Шанк со моето друштво The Backdoor Band. Прв пат толку многу гужва во студио, марна. Зашто не ве гледам, убаво матно ве гледам дека без наочари, ама Да ни туреше, да ни туреше нешто саглам и ние ќе те гледавме матно, вака со вода. Е, нема, вода ќе пиете, тоа е. Сме симпатични. А он па ништо не пие, па шо? Поубаво ништо не пие него вода. Таква е неговата девиза. Ти ништо не пиеш. Извини. После ќе се вакво средиме. А, она што следно ќе го сакав да кажам за наочарите, гледаш, сам ми текна дека јас кога ќе ставам наочари за сонце, инаку сакав малку заради шема, сум ко Саша Матич, ја не гледам нели без диоптери. Ти сега си ко Саша Матич. Сама си кажа дека не гледаш. Заш ме туркаш од столчето, заш? Заш? Не до мене, до долната половина. Ајде, едно прашање што јас го знам веќе, ама морам пак да ве прашам за оние што не знаат, бидејќи така ни е традицијата, некако секогаш почнуваме муабет од почеток или како се создаде Backdoor Band, кој беше иницијатор за создавање на Backdoor Band и кој како што дојде у бендот еден по друг. Значи, кратка приказна историјат за бендот. Мала ретроспектива на бендот. Значи, Ринго беше прв, ме викна мене. Удри еднаш. После го викнавме Лазе, го викнавме Ози, така се склопивме пократко од ова. Кој беше прв? Ринго. Ајде, Ринго е Ози. Основоположник. Да. Ринго, почна цела иницијатива од него, ти викам, јас пред тоа не ни пеев тогаш, така? Пееше, бе. Да? На игранки. Да, си пеев така чисто факултативно. Се знаевте од претходно? Да, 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 да. Мислам, свиревме со Ринго претходно во некои други состави, Лазе си свиреше во некои негови, Ози во некои негови, така на крај си се склопивме, да. Она имаше некој најтешко да го убедите да дојде во бенд или? Кој му е тешко да дојде со нас, жити се и тебе ќе те убеди. Ќе те остави зезан доста. Да, стварно, значи, нема смисла. Не бе, ние рековме за музика, не за нешто друго. За што ќе правам, јас не знам да пеам, Зетов е, Зетов е охридски, ние нема шанси да му подкопиме него авторитетот. Добро, готово. Шо ме од Охрид, мора да се поддржуваме. Нема тука, ние сме. Кога сме веќе кај поддршка, се повеќе и повеќе станувате познати и признати во македонската музичка естрада. На почеток беа како кои се, шо се, како се дечкиве, момциве, зошто се, што се. Ама сега гледам дека веќе тука нема никакви пречки. Како е во Охрид атмосферата за некој да, ете, се пробие од Охрид, еден бенд, да речам, локален, што сигурно има повеќе како вас момци кои свират и пеат, а ретко кој излегол малку повеќе да го знаат и да направи нешто. Па да ти кажам искрено, можда за охриѓани е и најтешко. Едно, значи, не знам дали не сме со локација на поволно место, ама ево и сама гледаш дека од Охрид нема многу артисти. Во Охрид имат, ама не се, како да речам, не се доволно експонирани. Дека е чудно или што да? Не знам што е работа. Знаеш, многу е полесно, пример, да си од Скопје, да работиш во Скопје, да се промовираш во Скопје. Е многу, многу полесен патот него ние што се, е па е. Со надвор, што направивте со надвор со кариера? Знам дека бевте. Си тераме ние пак сега, здравје, пак летово. Пак заборев кај бевте, знам дека Германија, ќе ние ќе ти речиме дека свириме таму, малтер ќе мешаме, ама не е битно. Ама да, Германија, ламинат ќе. Шала на страна, ќе имаме, значи, ангажман за Германија, можда за уште неколку земји, овие веќе соседниве не ги пеете на нашинци или пеете на германци? Кој нашинци ќе ти се со ваква музика? Не, бе, сериозно. На германци, на германци. Ќе е мото фестивал, ќе е во Германија и ние ќе сме, да речам, главните ѕвезди. Германија. Да. И ќе имаме уште некоја Хрватска, Босна и Словенија. Да, планираме да направиме некоја помала мини турнеја. Кој ви ги договара овие турнеи? Вие знам дека немате менаџери. Јас дека ние сме доволно способни и сами. Свиење и пропуштен повик. Немате менаџер, така? Не. Немаме, не. Сами се менаџираме. Вредни момци. Само менаџираме. Сами се менаџирате? Да. Ама добро, ето па, ево ти одговор на прашањето што ќе правевме ако не бевме музичари, му знам менаџери ќе бевме. Да, од јас барам менаџер озбилно. Не е проблем, одма ќе те промовираме. Што сакаш? Поле, поле. За сите бидува? Да, бе. Ево, Кардашијан. Само кажи му каде во кој е од тефтерот да те запише. Кардашијан снима е рамна за ова како може да изменаџира. Ова гс има до мојов иначе. Иначе тука некаде сте. Да. Добро. Ајде да се потсетиме на најтежок момент во вашата кариера, оној момент кај сите пејачи кога доаѓа, кога сака да се откажат од ова и си викаат, еве, Жаре, Лазе, Ози, Ринго, шо ми требаше ова? Да се откачат или да се откажат? Да се откажат. Да се откажат. Па немало до толку да се откаже. Така, немало така. Значи, кога не те турна. Почнавме ние со 101 и со шаторско крило и за да нагоре, значи, да, нула немаше почна. Ниеден момент не сте рекле, дечки, доста, не, Македонија е тешко. Не, нема шанса. Како тешко, ние до прва почвиме, тешко. Да, да, да. Значи, тогаш советот за Убаво си кажа Ози, значи, ако не го планиравме ова, нема ни да го почневме. Ние од љубов го правиме ова. Не за пари? Не плаќаат у Германија? Плаќаат, као не плаќаат. Таму покасно љубовта иде, да. Мора да платат таму, не дека ние баравме. Аха, аха, да, сватам. Управо си, ние неќе, ама добро. Советот Ти е во стил на она, демек. Со вас никогаш не можам да го истерам, не можам. Со вас никогаш не можам да истерам онака поента на мојот беше, што совет ќе даете на новите бендови, на оние што сега почнуваат, нели, оти велите, не ви дошла желба да се откажете, убаво ви е, што совет ќе дадете? Да не се откажуват. И да не се откажуват. Повеќе да се, значи, откачват, помалце да се откажуват. Нека си бидат свој, нека си го прат тоа што тие го знаат да го прат и нека не се откажува никогаш, пошто слободно да си го прават. И да не слуша никој од страна, леле, ова Да, да, да. вака, леле, ова така, не ви е срам вака, леле, будали, леле, вакви, леле, така. Да. Внуче, немој гитарата, земај хармониката. Да, ништо такво. Све што му идат, тоа си прават. Само еден ден ќе му е супер. Само Жаро остана сериозен. Ова, но прашање, ама мој. Дечко. Ам за женење сега. Тоа ми беше следно прашање. Ајде, Плюс вака да на телевизија како шалабајзер ако ме представиш што правиме. Да. Некој ќе жениме ли, ајде. Па, ево, Жаки, Лазе, Ринго, не знам, сумлив ми. Оти баш тоа ќе ми беше следно да прашам како Мене и на Ринго ни помина време за женење, така да. Како ќе, како се надежуваме. Ние повеќе среќа во другиот живот. Како ќе се функционира со жена која не пушта да патуваш цело време, претпоставувам дека сте цело време на пат. Нема бараме ние таква жена. Да. Така, нема бараме значи, ние таква жена. Аха, затоа вие цело време патувате, ама немате проблеми. Точно така. Ве свати, ве свати. Или ради тоа, или не знаеме зад грб што прават кога не сме тука. Убаво е. Смеани, да. И ние насмеани, така. И сите сме насмеани. Добро. Ам сега. Ајде да се навратам тогаш назад, доста е за жени, за такви работи, назад на музиката. Немој за мажи да се наврати. Че доста е за жени. Како оди создавањето на една песна, кои работи на што, како работите, што ви треба за да се инспирирате? Јас работам на преса. Секој работи. Ринго во ливница. Како да кажам, секој си дават свој придонес во Текстот кој го пишува? Ние, па, најмногу Жаки до сега да, јас ги пишувам, ама не мора значи дека тоа секогаш така ќе остане. Разбираш, пошто пример. Оти е сега среќно заљубен, не можеш да пишува веќе, обично луѓе кои се заљубат не може да творат после тоа. Може зашто кога си заљубен не си умрен, си функционира нормално. Баш тоаш може да имаш повеќе инспирација, Точно така. Ма среќни песни треба да пишувате. Тоа е вентил да ти излези, како да речам, лошото. Добро, лошата енергија. Добро, музиката заеднички тука ќе. Ти тажна си од кога си во врска? Не. Што е тажна, само насмеана види. Ама насмеана со сила, ама да си кажа од кога си во врска, о, така, се те слушаш? Не, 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 далеко ти мојот. Него овие велат, тие што се уметници велат дека е потешко да се твори кога си среќен. И луѓето сакаат тажни песни, за ако јас сум грешка, зависи, поправете ме. Зависи, зависи. Вашата публика да. Значи ние гледаме, да, ние гледаме да ни се песните позитивни, да ни се во позитивна конотација, не во тешка депресија или не повикаме да, на само или што вика да за пиење. Тие да. Весели, да, вие сте весели, весели песни имате. Од другиве што ги свирите познати пејачи, додуша повеќето веќе ги нема, нели, од таа ваша вафила. Ние сме за наследниците. Од таа ваша вафила најмногу квалитетни вокали изгубивме, ама сум била на ваши свирки, роден денот го славев кај нив на свирка, убаво беше. Ми се бендисува. Памтиш ти, пијана беше. Текили да частеше. Гледаш како памти Ринго, значи текили не. А тоа беше полнолетство го славе. Сигурно требало да вози за навраќање и зато памти. Да, и му е криво дека не ги испил текилите, а са мене конечно ми јасно зошто ја толку пари потроши за роден ден. Значи вие многу пиете. Значи не за роден ден неки пари ја потрошиш. Па, па. Ем сега, тоа е. Не. Ајде, и пак зето има платено, само таа што џамката. Не, тогаш немаше зет. Друг некој не, овој. Немаше, немаше, јас сама бев тогаш. Со невеста. Самостојна невеста беше. Се чував за правиот. Невеста поединец. Да, да, да. Која е најлошата работа во тоа што патувате, сте на свирки, освен што сте преморени цело време? Полиција кога те застани. Да. Немаш врски за тоа? Не бе, немаме проблем. Поздрав до полиција, супер се. Кој вози ринго ти? Ние сме супер секогаш. Лаза? Двајца. Тие двајца. Не, се премногу одговорни шофери, така да. Навигација. Јас ќор сум, ама не носам цвикери, затоа не возам, пошто дури реагирам ке е касно. Има едно. Ѓоко Таневски последен пат кога беше те поздравнул. Поздрав, Ѓокице. И правевме муабет за тоа зошто Охрид најмногу се слуша рок н рол музика. И го баравме одговорот на ова клучно прашање. Не знам, уште не знаеме. Вие дали знаете зошто толку во Охрид се слуша рок н рол? Ради нас. Ама сериозно, зошто толку рок н рол се слуша? Не знам, не знам. Значи, кај да отидам на свирка е рок н рол? Не дека мене ме пречи. Ја можам да пијам на било што. Не, значи, имат одреден дел што се слушаат рок н рол, имат одреден дел што слушаат друго. Не се мешаме, ама Охрид секој пат имат квалитетни уши. За и добра музика. Да, и добра музика. А во Скопје како наидовте кај соработка со кафиче, бидејќи е малку подруг тип на музика, друг тип на журки? Секаде си имат кафичи што го тој звук што го сака, да речем. Така да не е тоа проблем. Кога ќе влезеш во тој бизнис, да речем, се врзват работите сами. Избацува ли ги пациент онака и да повара нека турбо фолк песна? На почетокот, ама веќе сега сите не знаат кој сме и што правиме, така да ако не е воопшто дојден за тоа да го слушни, не ни иде. Ај сега. Се избацит, не да би те избаци. Ај сега. А ако некоја се избацит, ќе бациме, нема да ја избаци. Ја гледам по Facebook се ставаат слики од обожавателки, ама колку имате вака препознатливост кај луѓе во реакција. Пак ќе речам, заш мене на улица никој не ме познава. Кај тие што шминка на средава, на улица и на Facebook таму. Некој цвикери кланил кај. Да, ние сме исти главучи на улица и секаде. Ние стандард сурат сме сега вештери. Ве препознаваат? Македонија знам, ама не, пак нели има. Тие што слушаат таква музика не препознаваат, а другите не знам. Јас сум видела пожаре трчат девојчиња кои ќе се облече мајцата и после тоа го бркаат дека не облече до крај. Але едно време престанав да бегам, а сега морам пак да бегам. Да, да, ако за убаво сега, да, тоа е. Да, јасно. Ако е многу испотен, тие ќе Колку минути имаме режија? Имаме ли уште фора? Имаме, имаме. Сега време за игра. Ајде. Сум, не сум, табличките, земете. Брза географија. Никогаш не сум патувал сам. Сум. Најболе се путува кад путуваш сам, викаш, Цане од Парти. Немаш ти вака за? Немам, не е проблем. Нема, вие може заедно да одговарате. Да, да, да. Ние групно ќе сме. Добро. Тоа е не сум, да, Жаре сум. Океј. Ќе се побунам тогаш. Ќе отфртиме, вака. Не сум сум. Никогаш не сум се гуглал сам себе на интернет. Кој си пишеш име и презиме на Google. Еве, Жаре си изгуглал да видиш што пишуваат за него, згоден. Што не пишат, ама ајде. Јас не. Не, Лазар? Не, само ти? Да. Гледаш, не сум. Јас сум чашичка. Сусам. Никогаш не сум се сликал гол. Сум се сликал. Гол. Гол скроз? Многу сум убав, сакам да се да се оплакнам. Ама те слика ли се сликал? Сам, селфи? Да се сликаш ко мрнат? Прашувам. Не бе, дали друг те сликал гол или друга? Не, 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 скрајно да е. И значи сликано, и снимано, и све. Ама не ги знаеш ти тие филмови, мала беше. Да расчистиме. Тебе ти имаат сликано гол, се немаш сликано гол. Да. Тебе ти имаат сликано гол, тебе не ти имаат сликано гол, не си имаш сам сликано гол, ама сакаш. Лазе, тебе те имаат сликано, не си имаш сликано. Гол те име сликано, Лазе? Ко дете, ко бебе ти. Значи, да, да. Или не се важи кога сум дете. Не, не, и сега, секако сум дете. И тебе, те нема. Не, никој не ме слика, сам си се сликам јас. Не им давам простор тие да ме сликат, јас сликам и одма. Јас кога заспијам, тогаш ме сликат. Чекај да заспијам, ме сликат. Добро, ај сега, никогаш не сме имале, никогаш не сме имале една девојка, барем двајца од бендот да биле со неа, ама не во исто време. Девојка или другарка? Дечко. Дали се случило еден од вас да има девојка, да раскине со неа и после таа девојка некој друг од вас, или си имате правило бивши девојки не се бркаат? Така, морам да прашам. Се договориме после, ама да се не се десило. Никогаш не сме се скарале за девојка. Не, за девојка, што ти е махната? Дајте друга водителка, бе. Прашувам, бе, прашувам. Никогаш не сум пуштил порака со безобразна содржина или содржина која не треба да ја добие на некој друг. Не треба да ја добие. Да, погрешка порака ќе пуштиш. С краја, да. А, на Ринго му пуштив една грешка порака. Што прочита Ринго? Не кажи, ту што е порака за женска и ми викаат, ми врагат, што ти е? Се исплаши, чек. Викам грешка. Ринго, ти? Не знам, чекај да најдам пораката. Не мора сега, дај бараш, сега ти се. Убаво, шо. Многу ми е мирен, Лазе, Лазе ми е секогаш многу мирен. Многу ти е топло во студио. Ама сега вие сакате имидж. Стално вегетират, многу вегетират. Вие сакате имидж да држите кожана јакна, ова, она, коса, еден куп на вас. Ја гледаш како се расоблеков сега. Знам со што си имаме работа. Не збори за сите, не е разоблечено, туку си ко во ролка исто. Staying alive, staying alive. Немав тај со мишката. Ајде, Шобер ќе ми биде најгледана емисијата. Да, бе. Да, ајде. Жива и затна ми е. Друго прашање, никогаш не сум бил на нудистичка плажа. Е, јас билен сум, ама на 5 години, така не се важи. Сега не си бил. Не можев да се докажам. Жаре, не си бил? Не, не. Не си ни ти бил, ту бе. Не, ништо. Гледав еден кај шо беше. Имам гледано. Кај че сме видени, пример, голи некогаш, така, ама тоа не е плажа, тоа е Тоа е нудистичко на Средоземно. Никогаш не сум бил Нудистичко пловило. Никогаш не сум бил приведен од полиција. А, јас приведен сум три-четири пати. А зашто? Причина? Дека љубоморни. Ринго? Одира. Јас за лажен идентитет. Се представуваш. Како бе, заборави кој си? Не знам. Лазе? И јас сум бил. И ти си бил приведен? Кој не е приведен? Жаре не бил. Ти не си приведена? Јас не сум. Не, ме чепкен, не. Сум била приведена. Жак има врски в полиција. Да. Сум била приведена. Мајка ме усти да преспијам у полиција. Па гледаш? Да, да, Не, ја мрзело крајето да ти ја намести ти, ајде, спи Нас полиција. порано не ловеа ко малолетници по кафичи, Е, па така. ајде, Да, така, да, повеќе така, да. Е, па јас сум била така, бе, Жаре. И после неколку пати Не има собрано за ништо друго. Може да крадиш. Не крадам, ама следно Ќе проверам јас после Ама следно прашање ми е. Сладоледи крадени по фрижидери на Свети Никола. Ама следното прашање ми е, никогаш не сум украл Кој ништо ти во беше живот. најомилен сладолед кога крадеш по фрижидери на Свети Никола? Ама сега ти ми правиш интервју или ја на вас? Да се Ти не смириш. правиш нас, ама е. Ама не те бидува, па ти ја земаме работата. Никогаш не сум украл, греота сум, бе, ме истепа сега, греота сум. Никогаш не сум украл ништо. Ти си украла, јас не. Јас имам украдено мастика. Не, не си. Добро, и јас имам можда такви работи. Сега не се сеќавам Не ме ко влечи мал, мене на ама Како се сигурно, сеќавам, ме сигурно фатија, имам. ги викна А, моите, не. значи со Јас кога све. крадам не ме фаќаат. Е, па тоа ја плавуша сум, Лазе. Тоа е. Абе, кај си ти? Ја ме деца, ама не ме фаќа. Да, да, да. Ринго, Добро, тоа е. Ченки. Крадеше? Да. Те фаќа? Шарпланинец го фати. Солна пушка, бе, фраз. Никогаш не сум ваква возел кајче. Или како се вика, вестал. Озбилно прашам дека сте од Охрид. Немам. Си или не си? Е, убаво, како. Кајче дали имаш возено? И возено, и веслано, и в кајче све прави. Веслано. Ринго? Све што следби со кајчето. Све што треба. Од Охрид се, ама. Не знам, можда 2 минути пробно ми ме даено. Иначе. И беше професионален кајчар? Кајчар? Професионален. Постои такво нешто, професионален кајчар? Па се. Постои, како? Не сум знаела. И легендарното охридско прашање на кое сите одговараат со сум. Никогаш не сум се капел во Охридско езеро гол. Сум се капел нормално. Тоа шо ви е на вас во Охрид што се капите голи? Знаеш шо е? Значи, не поврзано Охридско езеро и кое се тушираш се капел гол? Се води дека си во Во езерото? Во езерото. Во езерото. Во езерото. Зашто немаат пирани? Ама има сомови. А? Не, не, не. Немаш сомови. Не се секирај, слечи се слободно. Немаш сомови. Ја, јаголи има. Јаголи има. Е, па таа не може да те казне. И ние јаголи, што сега ќе се бориме? Добро, добро. Треба да привршуваме, кажете ми идни планови, каде може да ве слушнеме, каде ќе настапувате сега Скопје, знаеме секој петок, четврток, скоро четврток или петок, кај беше во пивница? Зависи. Зависи, ама на Facebook може да се прочитаат, ама друго што имате Тие што не следат на Facebook и што не ја следат страната се веќе благовремено информирани нон-стоп, да. Нон-стоп објавуваме кај сме, што сме сега најнадвор сме. Од надвор од држава? Да, да, да. Средина на јуни Србија ќе направиме три-четири свирки. Тоа е добар знак, Србија да освежи малце од музика. Обавестени и после тоа заминуваме, ти кажавме. Германија. Африка. Да, Deutschland. И Лопатата на рамо и Германија. Многу пари ќе Азил ќе бараме, а? Многу пари ќе направите. Многу пари, колку ти треба да ти пуштиме? Ти 1000 евра. Не е проблем за 1000 евра. И да не ви ги враќам. Нема потреба да ги враќам. Дојди во август таму кога сме тоа што парите со кешоти, ужива. Ама ми ги давате така? Да. Значи ни да копам, ни да работам, ни да пеам, ни да Сакаш кеш или во добра да ги преточиме? Дојди, јади, пи на наша сметка. Во пастрамки може или во белвица? Дај ме 1000 евра и нека па. Многу јај, та. Многу јај, да. Гледам по Facebook нонстоп се жали со диети и убаво во право си. Ќе те пријават. Само за насилство на водителка на море. Не, бе, црвена сум на рамо. Вика, ути на смеана шок си црвена. Знам бе кога те удрам, уживај. И сунчана сум, да. Јас Охрид, тоа е резултатот од Охрид. Е. Не е Охрид, ама. Сите пари таму ги остави. Е, па скапо е Охрид, бе. Е, па 500 ти дај ми. Ама скапо е, шо? Е, па кој е скапо Охрид? Ти дај ме Охрид. Ти пошто не идеш Охрид, 100 евра ќе ти дај ме, таму ќе ти се. Помини во ефтиното. Дали остана нешто? На вреќа пиперки, канта сирење таму и така одет на. Дали остана? Да. Небитно, добро. Дали остана нешто што не кажавме, за ви дам поклони? Дај поклони и да бега. И да бегате. Зависи што поклони. Еве сме. Јас таман да им дадам подароци, тие ми го скршија. Сум и не сум. Никогаш не сум бил немирен. Ево, повели. Сум. Тоа за кафе служење се може вака, так? Имате среќа. Имате среќа што Аце од Пан Принт вака си убаво си ни сури до студио. Нема гајле да носиме ние и секундарен. Па ќе ни го направи, иначе готови сте. Ова не се прави така. Кажете ми на кој да ги дам подароците, како ќе ги носат, кај Жаре, па ги подели? Мене дај ми го алкохолот, другите дај го на Ринго. Пиете кафе? Ринго, Ринго. Кафе пиете, море? Да, да. Еве. За сите има тука кафе. Цела торба кафе. Не требаше сега да му го даеш, ќе го изедне. Ќе го ишмрка. И шолји ќе ви дадеме за кафе. И цела торба кафе. Кефо. Толку ненаспани изгледаме. Стално. Да ми бидете свежи. А, нели, ако решите да дојдете во Охрид и да не спиете цело време во хотели или по пријатели. Па, спиено за вчера моментално. Е, па ако нема спиено, моите пријатели, еве ти вино за спиење даваат, сега ќе си го поделите, по една чаша ќе ви дојде, ама. По една е за спиење, кога го испиеш сам, цело нема да спиеш. И ќе се разгледате. Ајде бе, пи сега. За добра свиња нема лоша помија. Не сум знаела дека има и машко и женско вино, стварно не сум знаела. Дечко е гурман. Ринго, ќе излезе ти нешто многу вака ќе изненадеш. Сомелиер ќе си награди. О, во, во, наоборот ќе пуштиме. Да, за стан ако сакате да си купувате, тоа се луѓето кои треба да ги побарате. Да, и јас сакам. За разгледуваме заедно, па ќе договориме цена сега, пријатели. Сакаш комши да сме? Па, ќе многу галама ќе дигате вие. А јас да ви издавам што си купите. И јас ќе се размисли. Ќе сте ќе. Така, му е пробно да видиме што комши ќе сме. Ако не сте многу галамџи со журки, може да се договориме. Не сме, ние на друго место ја користиме енергијата, дома спиеме. Ќе завршиме. Галамџи сме. Уште со една песна од вас ќе завршиме. Хајде. На режија ќе оставам. Јас ви се заблагодарам. И ние тебе знаеме што сакаш да кажеш. Чао на сите. Фала ти многу, Иван. Фала, Ивана, фала. Пак. Извини на гужва. Другиот пат земи појќе вино. Тоа беа Како ќе купиме стан со едно вино. Од Backdoor Band. Треба да испијани за да Останете вие уште кратко овде за да можеме да се одјавиме. Ви благодарам. Чао. Чао. Ти беше мамина маза, убавица без ум. А јас обичен скитник, ама за фрлање не сум. Само бедница на стално, незадоволна често. Во твоето срце тешко се наоѓа место. Што ќе те види, секој насмев ти праќа. Горе те знае, скапо те плаќа. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Не ми вредиш, остани сама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Не ми вредиш, остани сама. Ти помина возот, нема вечно да молам. Фала ти многу, од тебе научив школа. Сега назад ме сакаш и ми глумиш ти фина. Извини, маче, ама твоето мина. Само те гледам, скришно знаци ми праќаш. Што сакаш ти прави, мене не ме враќаш. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Не ми вредиш, остани сама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Не ми вредиш, остани сама. Од надвор слатка и мазна, а внатре плитка и празна. Сега трчај кај мама, ти си лажна дама. Лажна дама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Не ми вредиш, остани сама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Ти си лажна дама. Не ми вредиш, остани сама. Не ми вредиш, остани сама. How you feeling? Happy? Tell me how you feeling. Happy? We about to do this 'cause we happy, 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 happy. Делукс. Come along if you И за мене? Happiness is the truth. Because I'm alone, it's you know what. Happiness is you know. Clap along if you feel like. Елит, за мали и големи. Вистинско кафе, за вистинско уживање. Адора Инженеринг. 15 години со љубов ги градиме вашите домови. За сигурен сон и топол дом. Светол, Тивок, Штедлив. Без страв од земјотреси, Со енергетски пасош, одлична звучна изолација и мали трошоци. Реноме потврдено со светски награди за иновативност во стилот и квалитетот на домувањето. Избери мудро еднаш и уживај цел живот со најмилите. Синоним за дом со најмногу среќа на метар квадратен. Адора Инженеринг. Вистина е, се изморив од вака гужва во студиото, тамна немало, ама што ти значи кога ќе викнеш цел бенд на едно место, на шанкот, еве, тоа се случува. Не се секирајте, рамото ми е добро, не ме боли ништо. И охриѓани ги пуштивме да си одат на кај дома, а пред да си тргнат за Охрид им кажавме дека за сите тие патувања, сите тие свирки, можеби е време да се подноват со нов автомобил, а можеби е време токму и вие да се подновите со нов автомобил. Се разбира дека зборувам за Hyundai Tucson, автомобилот кој е толку модерен и изгледа толку добро, што возењето до било која дестинација, нели, со оглед на тоа какви патишта ние имаме овде, нема да го почувствувате. Џип ви е вистинско идеално решение да не се нервирате за тоа колку дупки има по улиците. Јас ви кажувам, кога се возам со Тусонот, не се чувствува ни дека, еве, патот не е реновиран, ни дека има дупка, ни ништо. Сега, ако некој друг не може да најде решение за вашите проблеми, вие најдете си решение за вашите проблеми. Закажете уште денес средба, се разбира дека се шегувам за овој другиот дел, нема никој да ми замери. Не знаеш, немаш си да кажуваш. Закажете средба уште денес и информирајте се за тоа кога можете да го пробате во возење овој автомобил. А во меѓувреме, во секое време останете во тек со информациите на нашата официјална фан страница на Facebook, на Шанк со Ивана Наскова. Ви информираме за сите наши нови дружења, ве потсетуваме на изминатите изданија на Шанк да ги погледнете на YouTube и ве засмеваме за тоа кога имате тежок и напорен ден и ви треба смеење и релаксирање. Знаете дека ве сакам, секогаш велам да бидете добри едни со други и да уживате на Шанк.